Obrska da so robotuvame. Сововет на албански јазик и со присуство на министрите од СДСМ Дуј Алијанса, но и министерот за внатрешни работи Тушковски Џаферија отвори конститутивната владина седница. Сепак слушалките за превод не им беа потребни, бидејќи потоа го продолжи своето обраќање на македонски јазик, односно и на двата јазика. На двата јазика јас ќе ви водам, нема потреба од слушалки, затоа што ќе ги читам истото што е предвидено. Дерувам министрот ќе вери. Иако министрите на ВМРО ДПМН не се сликаа ниту на фемили фото со Џафери и на почетокот беа со став дека нема да се појават на конститутивната седница, денеска дел од нив со изјава дека тоа било само во интерес на граѓаните и државата. Денеска беше нужно моето присуство затоа што од страна на министерството беше доставена одредена информација до влада согласно одредбите од законот за влада во делот на техничка влада која што е нужно да помине за да може да се спроведе наредниот процес на функционирање на Министерството за внатрешни работи согласно одредбите од законот за влада. Во однос на пасошите и рокот кој што истекува до средината на февруари, а за кој Тошковски најави измени на законот, иако вели свесен е за хаосот низ кој поминуваат македонските граѓани, денеска дискутирали со грчката амбасадорка, но не кажа дали нашле решение. По таа кратка обиколка се упатив кон министерството, во рамки на министерството имав средба со амбасадорот на Република Грција, на кој што работна средба беше тоа, на која што работна средба дискутиравме во делот на сите овие проблеми кои што се наследени од минатото, во насока на нивно решавање, во насока на ноја некое заедничко решение кое што би возможило да граѓаните не останат заробени во Република Македонија со пасошите кои што ги имаат врз основа на утврдената важност со ограничување, да речеме, до оние временски рокови кои што се наведени во рамките на истите. На првата конститутивна седница новиот технички премиер Џафери ги именуваше и замениците на председателот на владата, како и председателите и членовите на основните и посебните комисии на техничката влада. Како што и се најавуваше, нема промена на вице-премиерските функции, освен рокада на првиот вице-премиер, функција која сега ја има Бојан Маричич, наместо Артан Груби, кој пак си останува во политички систем.